Намален е криминалитетот и бројот на сообраќени незгоди во првото полугодие годинава во Куманово. Полицијата регистрирала 573 кривични дела, од кои повеќе од половина, односно 53%, се реализирани. Споредбено со истиот период минатата година, станува збор за 19% намалување на кривичните дела. Гледано по области, најзастапен е класичниот криминал со евидентирани 541 кривично дело. Вкупната материјална штета која што е претрпела граѓаните по однос на овие кривични дела е 59.453.677 денари. Или поднесени се 280 кривични пријави против 383 сторители. За разлика од класичниот, економскиот криминал и недозволената трговија бележат намалување за 3%, информираат од СВР Куманово. Годинава е поднесена и една кривична пријава за поттикнување верска омраза, а тоа е случајот со симнувањето на државното знаме од јарболот во центарот на градот. Во однос на превенцијата, во првите 6 месеци годинава спроведени се повеќе акции и проекти во соработка со училиштата и местните заедници.